Книгата «Гладомори» е на авторката Јована Матевска-Атанасова, е збирка на раскази «Психопатологијата на едно општество». Ова е нејзина четврта книга поред, а прва целосно посветена на нејзината омилена прозна форма «Расказот». Решив да вклопам дел од расказите под капата на една идеологија, големината на човекот, како бесконечен ентитет наспроти животните феномени, животот, смртта, сиромаштијата, капитализмот, човечката отуѓеност, опаѓањето на виталните импулси, осаменоста. Расказите се замислени како сурови скици на една реалност, обезбоени од пристрасност, но внимателно детализирани. Ова се исповеди на ликови ситуации на кои сме вртеле глава во одминување или сме ги споделувале на социјалните мрежи да ја покренеме глобалната свест, без притоа да се обидеме да станеме дел од истата, вели Јована за книгата и додава. Збирката како главен мотив го впредува митот за современиот човек кој е потиснат од обштествените неприлики. Ова се раскази за душата, која страда, но наоѓа начин да го прегрне убавото во животот. Гладомори е нов тип на истражувачко искуство во македонската проза, засновано врз принципот на асоциативност, имагинативност, со можна алегорија која упатува на универзални концепти на современото живење, во кое насилството хиерархиски се издигнува над другите примитивни човекови обстојби, беше истакнато во образложението на жири комисијата на конкурсот Живко Чинго. Околу инспирацијата за книгата, Јована ни изјави: «Книгата е создадена за секој што има желба да прочита нешто ново. Ова се приказни кои многу лесно би ги сретнале во дневниот печат, со таа разлика што перспективата е целосно предадена од страната на обесправениот, жртвата на обштествените предигри. Морав да ги поврзам расказите за да отсликаат симбиоза. Гладот како основен мотив е застапен во секој расказ». Јована е инаку македонска писателка, раскажувачка и рецензент, родена во Битола, по вокација дипломиран психолог. Предходно таа ги напиша, во 2015-тата го публикува својот прв роман «Тамбовските снегови». Во 2016-тата романот «Писмата во библиотеката» доживува дигитално издание, дело поддржано и наградено од програмата на Фондацијата Македоника и УНЕСКО. Книгата «Јас во суперлатив» или «Твојот автопилот за развој» е интерактивна книга, трета поред книга на Јована, која представува фузија помеѓу писателот и психологот во авторката. За оваа книга таа вели: «Се обидов да составам прирачник, кој до определен степен ќе ги открие тајните на светот на психологијата, но ќе биде примамлив за секоја жена. Книгата се залага да ја постави самодовербата како темел на женското ментално здравје, но и да го поправи погледот кон себе преку амбиција и мотивација со помош на овој џебен автопилот. Тогаш, кога ќе научиме да ги управуваме нашите мисли и безбедно да слетаме таму каде сме зацртале, ние ја достигнуваме нирваната на нашето постоење». Атанасова е двократен лауреат на наградите за најдобар расказ на конкурсот во чест на Живко Чинго, и тоа во 2020-та и 2021-та година. Оваа награда се доделува на манифестацијата «Денови на Живко Чинго», која се одржува во родното место на Чинго во Велгошти, кај Охрид. Наградата се доделува од 1998-та на иницијатива на Радио Охрид, а се одржува во организација на Општина Охрид. За овие награди таа вели: «Преку конкурсите за раскази ги открив расказите како дел од литературата во кој се чувствувам домашно, удобно. Знаев дека во Македонија е особено тешко да се исплива од анонимноста, но токму анонимноста со оглед на тоа дека расказите се праќаат под шифра, ми ја даде потребната самодоверба за полет. Конкурсите за краток расказ ги восприемив како можност и средство за остварување. Меѓутоа, полека расказите почнаа да страснуваат со мене, преку нив можев да ја раскажам приказната кога и да посакав. Од друга страна, расказите бараат голема мајсторија, затоа што критериумите и ограниченоста во карактери или страници ги прави специфична форма за изведба». Наградата Живко Чинго е конкурс на кој ниту еден писател од Македонија не останал рамнодушен, своевиден пулицер во државата. Јована е добитник на повеќе награди на општински и регионални надпревари за кратки раскази. Дел од нив се застапени во збирките «Бибер», преведени на неколку јазици.
Во 2015-та и 2016-та незините раскази се дел од наградените на конкурсот за краток расказ на Нова Македонија. Жири комисијата на овој конкурс истакна. Двете дланки е расказ пишуван од сензибилен, очигледно помлад автор, кој уметничкото создавање и односот уметник-модел во овој случај на Микеланджело и Давид го пресвртува во приказна за немоќта на животот наспроти моќта на уметноста. Јована е добитник и на првата награда на конкурсот за безвременска битолска жена и тоа за расказот Јени Малка. Насловот го искористив за да ја опишам убавата чорбаџиска керка која сака да се школува не само во училиште за убави манири. Таа е надарена поетеса која го крие талентот од татко и на тајни средби кои лесно преминуваат во чаршиски муабети и ја доведуваат во прашање нејзината чест. Процесот на создавање на овој расказ го сметам за уникатен, затоа што лепев архаизми и битолски диалектизми за да ја доловам атмосферата.